Со нов тренер и речиси комплетно нов ростер на фудбалерите, најпријатното изненадување од минатогодишното првенство Слога денеска ќе ги започне подготовките за новата фудбалска сезона во единствената втора лига. Прозивката на фудбалерите, која требаше да се изврши вчера од страна на шефот на стручниот штаб, битолчанецот Даниел Стојановски, од технички причини е поместена за денеска. Засега е неизвесно дали столбовите на играта на Слога, кои се домашни фудбалери, ќе останат во клубот и за новото првенство или пак ќе откажат. Доколку се случи неповолната опција, клубот во последен момент ќе мора да бара додатни засилувања. Инаку во преодниот рок се случија вистински тектонски поместувања, што треба да значи дека виничкиот второлигаш на публиката ќе им се представи со сосема ново светло. Дали тоа претставува исчекор напред од аспект на квалитетот или назад, ќе покаже времето и подготвителните натпревари, но факт е дека клубот е пред сериозен, можеби и најголемиот предизвик во поновата историја. Престојната есен на стадионот Филип Втори ќе играат екипи како Вардар, Пелистер, Борец и други.